Пред неполна година почна изведбата на објектот на Баумер. Еве, денеска сме тука да кога они ќе отпочна со работа. Ме радува фактот што во многу краток период успеавме да од двете страни направиме сите можни напори и се за ова да се случи во овој краток период. In the start phase, we concentrate on production here. Во првата фаза на изградба, компанијата се фокусира на производство и производствен инженеринг. Во следната фаза на проширување се планираат тимови за развој на нови производи составени од инженери за хардвер и софтвер, како и специјалисти за IT. Технолошко-индустријската развојна зона во близина на Скопје ги исполнува сите услови за зајакнување на позицијата на Баумер на европскиот пазар. А Скопскиот регион располага со високо квалификован персонал и локацијски им овозможува брза достава до клиентите широм Европа.